Па сметам дека САД се најсериозниот стратешки партнер на Република Македонија. И ако видите и во историјата, но и ова кое што се случува сега, јас сметам дека како држава ние имаме и треба да имаме два стратешки интереси, од кои што едниот е веќе делумно исполнет, да бидеме членки на НАТО, членки на Европската Унија, но и да имаме силни стратешки врски со Соединетите Американски Држави. Ние кажавме дека како влада која што е избрана од граѓаните имаме перспектива да работиме и на едната стратешка цел, но и да ја доближуваме Република Македонија кон администрацијата на Соединетите Американски Држави, кон Соединетите Американски Држави, бидејќи навистина не можеме ништо да загубиме, можеме само да добиеме. Имав можност да бидам присутен, да остварам неколку средби и на национално, но и на државно ниво во сојузната држава Вермонт, и тоа кое што го стекнав како впечаток и само го потврдувам, дека навистина ние како држава сме ценети како еден силен сојузник на САД, како една членка на НАТО која што навистина контрибуира и со средствата од бруто домашниот производ, но и со учество на мисиите, но и со сето она како политика која што го имаме, и така како можеме да се потпреме на поддршката на Соединетите Американски Држави во наредниот период.